Струмичанецот Костадин Захов е најновото засилување на голманската позиција на фудбалскиот клуб Бреганица. Станува збор за искусен голман кој потпише едногодишен договор со Бреганица и се обрза да ги брани клубските бои. 27-годишниот Захов во Бреганица пристигна од редовите на Хоризонт Турново, а претходно ги бранеше боите на Струмичка Белазица и Мокниот Вардар. Захов ќе се обиде достојно да го замени супериорниот Гачевски, кој имаше блескава сезона во Штипска Бреганица. За сега Захов е единственото засилување на Бреганица, а клубот го напуштија Гачевски, Ступич и Ѓоревски.